Десетгодишното владење на ВМРО ДПМН е резултат на криминални дејства и уцени, вели специјалната јавна обвинителка Катица Јанева во интервју за Дојче Веле. Незините очекувања се дека екс-премиерот Никола Груевски ќе биде изведен пред суд и ќе одговара за сомнежите обвинувањата кои му се ставаат на товар, иако не сака да го прогнозира исходот поради еднаквоста пред законот и презумпцијата на невиност. Државниот завод за ревизија ги објави годишните извештаи на политичките партии за 2016, според кои најмногу пари од донации собрала ВМРО-ДПМН. Лани за партијата на Никола Груевски донирале 5880 луѓе и неколку фирми, или вкупно на сметката легнале 1.880.000 евра. Меѓу нив има членови на ВМРО-ДПМН, министри, пратеници, директори, градоначалници, но и организатори на протестите за заедничка Македонија. Кривичниот суд потврди дека бизнисменот Сеат Кочан првоосумничен во случајот труст на специјалното јавно обвинителство, привремено му се замрзнати сметките и привремено му е одземен имотот. Во март, судија на претходна постапка од кривичниот суд му одреди 30-дневен притвор на Кочан, а по жалбата од одбраната, решението за притвор го потврди и апелацискиот суд.